А за оние кои не знаат, јас сум Атанас Иванов Димитров. Апостолот Гоце Делчев ме прати од братска Бугарија за да бидам ваш предводник и воен инструктор. Не сум од вчера во организацијата и во борбата. Веќе 4 години ги речам османлиите преку нишанот. Израмни се! Од сега планината ќе ни биде куќа и куќиште, софра и легло, ако даде Господ, закрилница или гробар, како ни е чкртнато. Ајде! Атанас Иванов Димитров, најчесто именуван со едноставниот прекар Бабата, бил роден во 1875 година во селото Синтиево, Пазарџиско, во Бугарија. Потекнувал од учителско семејство. Рано останал сирак, поради што морал да чиракува во шивачкиот занает, во Пазарџик, а потоа и во Софија, каде што подоцна се школувал во војното училиште. Во 1897 година пристапил кон ТМОРО. Бил борец во четите на војводите Атон Базуков, Гоце Делчев и Кочо Муструкот во месностите Драмско и Серско. Учествувал во над 30-ина битки против турскиот аскер, како инструктор за војна тактика и стратегија и како околиски комитски војвода.